Што за тебе представува слободата? Слободата за мене е една форма која што човек не треба да има комплетно узурпиран простор уопште, нито социјален, нито обштествен, кој што може слободно да се движи, кој што нема узурпиран умот, кој што не може никој да му каже што да прави, кој што може да биде кај да сака да иде без никакви репресии, без нешто некој да му направи нешто лошо, да мисли на лоши работи, него едноставно да може да го живее животот на начин кој што го замислил или кој што му живее длабоко во себе, пошто ние во себе носиме така еден порив, една желба за создавање, за креирање, за прогрес, за ентузијазам. Ако ти губиат ентузијазмот, тука веќе завршува све. Колку можеш преку својата уметност и својата музика да се избориш за слободата во ова општество? Со оглед на тоа дека музиката како субкултура во светот, знаеме, или да, ако се навратиме на назад низ историјава, може да видиме дека да дојдеме до оној конкретен момент дека музиката како субкултура е многу моќен елемент за создавање и креирање на таа слобода. Затоа што преку музиката, преку сите вибрации што ги чувствуваме длабоко во себе, кога знаеш, ако имаш порив и кога го исфрлаш од себе, таа енергија преку музиката и преку текстуалниот дел кој што плени многу души, кој што може да ги ослободи уште повеќе од тоа, да ја почувствуваат енергијата и на уметникот воопшто. Шарен крај посветено на шарената револуција, мислам дека и така беше доживеена. Што понатаму? Кои се твоите планови? Шарен крај нема да се залепам за себе. Тоа е дел од сите овие две години последни од почеток на студентски пленум до ден-денес со шаренава револуција. Таа е одлика на сите. Го направив тоа лично од себе, аранжман, музика, текст, се ми помогнаа некои луѓе кои што може да ја снимам во домашни услови, ја снимана, но ја посветувам на сите слободумни граѓани кои што се ослободени од сите репресии што ги чувствуваат од општество, посебно од сите оние елементи кои што не толчат. Ниту сум сакал некогаш да се ја ставам на себе, него едноставно сакам да ја почувствуваат сите, да биде дел од неа. Не сакам да бидам само јас тоа, дека јас сум создаден. Не, таа сакам да биде дел од целокупната шарена револуција. На тоа е шарен крај. А понатаму ќе видиме како ќе се одвиваат сите нешта во општество. Ќе видиме промениве како ќе се движат. Се надевам дека ќе се избориме за тоа што се бориме долго време. Што мислиш за идејата на Цивил во соработка со УСАИД и Караванот на слободата? Со оглед на тоа дека во моментов нема многу луѓе кои што се бориме, може 10-15% од општеството кои што се стремат кон послободумни идеи и слободата како приоритет за општествено живење. Многу ми е драго. Многу ми е драго. Многу, мислам, искрено мене, ко музичар, добро е тоа што на некој се сетил да направи нешто кој што би можел и другите луѓе да ги ослободи, пошто да се биеме на чисто, знаеме дека узурпиран ум може да се ослободи. Ако ќе се ослободи, тогаш се создава многу по-различен дискурс на некои одредени нешта.